По трет пат оваа година група на ентузијасти од Приле празникот Богојавление го одбележаа со влегување во осветените води на Плетварското езеро. Две години со ред тие правеа крст во дебелиот мраз на езерото и потоа влегуваа во водата. А годинава поради топлото време, направија дрвен крст како макета на крстот излабен во мразот. И секој од верниците, еден по еден, предавајќи си го крстот во раците, влегуваа во водите на езерото. Огромна благодарност до Македонската православна црква, која што го поддржава овој настан. И се надеваме дека до година ќе бидеме поддржани од надлежниот митрополит тука, кај нас. Оваа манифестација, која што е веќе традиција, добива на се поголема популярност помеѓу граѓаните. И оваа година имаше неколку пати повеќе заинтересирани верници за разлика од минатите години, кои што сакаа да влезат во светените води на езерото. Имаше исто така и гости од странство. За разлика од минатата година, оваа година имаме многу поголем број на посетители како во водите, така и надвор. Очекуваме до година да биде уште помасовно сето и да прерасни во традиција. Јас сум православни, ако сум германец, јас пев натре, и сега ми е уба. И јас верувам на водица. Првпат пев тука, да. И како? Супер! Ново човек сум. Годинава имаше голем број припаднички на понежниот пол кои што сакаат да бидат дел од чинот на влегување во осветените води, а додека најстариот учесник имаше 71 година. Ова ми е втора година, чест ми е и задоволство што влегувам во осветените води и се надевам дека и другата година ќе дојдам овде. Какво е чувството? Прекрасно. Чест ми е што после толку време еднаш и ја се решив да влезам во водите, да почувствувам овај благодет на празнико, бидејќи до сега, не сум се охрабрил, али сега е тика на старост, што вика, ја поминувам новата младост. Годинава кум на настанот беше Робе Митрески, кој што кумството за наредната година го предаде на Игор Димовски. Беше огромна чест и задоволство што го носев кумството цела година. Благодарност до Македонската православна црква и со чест и задоволство, кумството годинава го предавам на новиот домаќин. Огромна чест ми е што го преземам кумството, се надевам в година дека ќе биде помасовно. Ги поканувам сите православни година да присуствува овде. Организаторите велат дека овој настан идната година планираа да прерасне во еден вид на централна манифестација за одбележување на празникот Богојавление во Прилеп и најавуваат голема организација и многу поголем број на граѓани кои што ќе влезат во водите на езерото.